Денеска се одржа 30-та седница на Советот на општина Струмица и имавме 19 точки на дневен ред. Од нив би издвоил неколку, како прво би ја издвоил, го издвоил точка 2, квартален извештај за извршување на буџетот на општина Струмица за вториот квартал од 2018 година. Како што истакна и градоначалникот Коста Јаневски, буџетот се реализира во предвидените ставки и јас еве накратко, иако он детално го образложи овој квартален извештај, би истакнал дека од планираните приходи во износ од 1 212 353 375 денари во буџетот за 2018 година реализирани се 448 416 194 денари, со што приходниот дел на буџетот е реализиран со 37%. Приходниот дел на основниот буџет на општината е реализиран со 32%, донациите со 19%, самофинансирачките активности со 19%, а наменски дотации се реализирани во целост, односно со 49%. Во однос на вкупно планираните расходи во буџетот за 2018 година, реализирани се вкупно оперативни расходи од 42% и реализирани капитални расходи од 19%. Исто така, можам да истакнам дека се даде предлог за одлука за, се изгласа одлука за давање согласност за вклучување на општина Струмица во основање на бизнис иновациски центар. Исто така и градоначалникот и подносителот на овој предлог, господин Никола Годев, дадува образложение за овој бизнис иновациски центар, што ќе им користи за сите наши приватни компании и мислам дека е тоа одлична работа и се надевам дека успешно ќе функционира. Можеме, еве, да ги израдуваме граѓаните од населеното место Вељуса, дека ќе се аплицира во фондови Светска банка за изградба на фекална канализација во населеното место Вељуса. Исто така треба да се реализира проект за доуредување и реконструкција на пристапна пешечка патека до Габровски водопади и шеталиште, улица Шеталиште во населено место Градско Балдовци. На дневен ред беа и извештаите за работата на јавното претпријатие Паркиралишта Струмица за период од 1.1. до 30.6.2018 година, исто така и на јавното претпријатие Струмица Газ за првото полугодие. Се донесе предлог одлука и за изградба на спортска сала во Основното општинско училиште Сандо Масев Струмица, исто така за спортска сала во Маршал Тито Муртино и за спортска сала и базен во Основното општинско училиште Никола Вапцаров. Исто така, на крајот треба да истакнам дека командирот на полициската станица Трајко Чурлинов даде извештај за состојбата со јавната безбедност и безбедноста на сообраќајот на патиштата на подрачје на општина Струмица за период од 1.1.2018 година до 30.6.2018 година, со напомена на комисијата и на сите советници на Совет на општина Струмица дека имаме недоволен број на полициски службеници и во наредниот период сигурно треба бројката на овие службеници да порасне, бидејќи на барање на граѓани на општина Струмица и на Совет на општина Струмица требаше да се воведат пак пожарникарите маалски. Со тоа сметаме дека безбедноста на граѓаните на општина Струмица ќе биде поголема. Се надевам дека, еве, еден апел и до министерот за внатрешни работи, да дадат повеќе согласности за да може оваа бројка да биде на ниво кое што ќе ги задоволува потребите за безбедноста на граѓаните на општина Струмица.